Благодарам на пратеникот Талат Џафери. Вака сега, јас ќе предложам третата точка, предлог на завршна сметка на буџетот на Република Македонија за 2017 година, да биде прва точка на дневниот ред. Зошто? Заради тоа што денеска добив впечаток дека нема потреба премногу да се трудиме во собранието со присуство на 100 пратеници, нема потреба да држиме комисии, нема потреба да глумиме демократија и да трошиме пари за патни трошоци, кога во ова собрание само едниот или двата потписи на господинот Талат Џафери се значајни. Кога во ова собрание само една комисија на господинот Артан Груби е значајна. Не постои друга комисија. Значи, јас предлагам, во рамки на точката која што ќе биде прва точка на дневен ред, завршна сметка за буџет, да изгласаме заклучок со кој што секогаш кога треба пленумот да заседава, тоа да го прави сам господинот Талат Џафери. Секогаш кога треба било која комисија да заседава, тоа да го прави сам господинот Артан Груби, мој пријател. Што ќе направиме со тоа? Со тоа ќе направиме, ве молам, намерно правите вака? Да, благодарам. Значи, со тоа ќе заштедиме многу средства од буџетот на Република Македонија кои што се трошат за патни трошоци. Со тоа ќе заштедиме многу средства кои што се трошат за логистика на седнициве на собранието. Значи, сето ова кошта, ова струја, вода, асистенти, луѓе и така натака. Заради тоа што господинот Талат Џафери очигледно има чувство дека располага не само со два потписи, туку со 120 гласа. И си прави што сака. Кога си толкува едно, кога си толкува друго. Има допис од 6.7.2017 година, под реден број 08-2007/1, со кој што шест пратеници известуваат дека координатор на пратеничка група е Илија Димовски. Ниту еден од тие шест пратеници до денеска не пратил допис со кој што се откажува од тоа дека Илија Димовски му е координатор, и ниту еден пратеник од тие шест пратеници не пратил друг допис со кој што кажува дека друг човек му е координатор. Што значи, господине Талат Џафери, грубо кршење на деловник со недавање право на процедурално. Ова го кажав не мислејќи дека нешто ќе промени во вашиот однос кон собранието, заради тоа што вие очигледно мислите дека вие сте собранието, но го кажав заради јавноста. Затоа уште еднаш концентрирано ве молам, слушнете го предлогот. Малце ќе пробијам 10 секунди. Мојот предлог е, прва точка на дневен ред да биде предлог завршна сметка на буџетот на Република Македонија, со тоа што во таа расправа ќе донесеме заклучок. Никогаш повеќе пленумот да не заседава, само господинот Талат Џафери да си одлучува, ќе заштедиме многу средства. И втора работа, никогаш повеќе ниту една комисија на собранието да не заседава, тоа да го прави сам господинот Артан Груби, со седум европски знаменца, НАТО знаменца, било какви знаменца, цела една колекција од знаменца. Тоа е мојот предлог, значи точката број 3 да биде точка број 1. Благодарам.